Драстичен раст на цената за ковид тестирање во приватната клиника Жан Митрев. Од сега, наместо 1500 денари, пациентите ќе треба да платат речиси тројно повеќе, 3950 денари. Новото покачување на цените пак отвора нова дилема: дали во екот на пандемија некој сака да профитира врз грбот на граѓаните? Во земјава сѐ повеќе пациенти се жалат оти не можат да го минат комплицираниот алгоритам за да бидат тестирани на товар на фондот. Голем дел од нив кои дури имале и симптоми, по препорака на матичните доктори се тестираат приватно. Дека ова е пракса, за Алфа неодамна потврдија и од Здружението на матични лекари. Меѓутоа, цената повисока за 150% од менаџментот на болницата Жан Митрев ја правдаат со зголемените трошоци. Велат имале зголемен обем на работа во лабораторијата, вработиле нов стручен кадар, на ова влијаела и повисоката цена на реагенсите. Новата цена, велат, била усогласена со референтната од Фондот за здравство. Дневните капацитети на тестирање се зголемени од 30 тестови дневно на 300, поради што четирикратно се зголеми персоналот во лабораторијата, набавивме нова апаратура и нови типови на заштитна опрема. Старата цена на тестовите ќе остане за сите досега закажани пациенти. Инаку, ФЗОМ уште кон крајот на минатиот месец го објави тарифникот за тестирање од ковид-19. Согласно ценовникот, ПЦР тестирањата, какви што работи и тимот на Жан Митрев, чинат помеѓу 3000 до 5500 денари по осигуреник. Во меѓувреме, приватните клиники апелираат до надлежните да се зголеми опфатот на тестови кои ќе ги покрива фондот, за да можат што поголем број на граѓани да ја добијат оваа услуга бесплатно.